Час поскоро Македонија да започне со преговорите за влез во Европската Унија. Ова би било бенефит за државата, но предизвиците и пречките се уште не се надминати. На тема агендата на Европската Унија во Западен Балкан денеска во тренинг центарот во Универзитетот Гоце Делчев Штип се одржа настан на кој присуствуваа студентите. Отпратеничката група на ВМРО-ДПМН е вела дека владата стои на ставот, дека треба да се формира стабилен партнер за државата да ги почне преговорите со Унијата. Ние до сега имаме многу јасен став како влада, а тоа е дека Европската агенда останува силен или на висок приоритет во делот на програмата и работењето на владата, меѓутоа продолжувањето на евроинтегративниот процес зависи од многу фактори, а не само уставните измени, пред се формирање на стабилен партнер во нашата соседство во Бугарија, со кој што би можеле понатака да продолжиме со еден позитивен и отворен диалог со цел на надминување на ова билатерално прашање, ако што ева за жал го наследивме од претходната влада. Прво треба да се формира стабилна влада во соседна Бугарија, вели професор Васко Наумовски. Потоа може да се бара заедничко решение, кое ќе значи измена на претходно постигнатото решение. Целта на нашата дипломатија е да се затвори ова прашање со соседна Бугарија и соодветно на тоа да се направи тој официјален почеток на преговорите. Она што го зборувавме претходно е во таа насока. Се додека немаме политички стабилна влада во Бугарија, ние не можеме да се вклучиме во еден суштински диалог кој што ќе значи евентуална измена на она што е усогласено од претходната македонска влада и на тој начин да се постигнат некакви подобри позиции во тие заклучат. Кога е во прашање високото образование, се склучуваат нови договори за признавање на националните квалификации за дипломите. Но иако има големи придобивки, сепак остануваат и пречките за државата кога е во прашање патот кон Европската Унија. Пречките, нормално, пречките, предизвиците се поголеми, да речеме, и пречките се поголеми. За да можеме да се развиваме, односно целосно да се вклопиме во тие високообразовни простори, европски простори, потребно ни е се разбира поголема мобилност, потребно ни е взаимно признавање на дипломи, квалификации и така натаму. Потребно е, иако сме, имаме, да речеме, визна либерализација, се разбира, тоа Европската Унија го пружи, особено за академскиот кадар, меѓутоа, овозможување и тоа го прави, овозможување на пример поголема соработка во научното поле. Не само овозможување да речеме на мобилност и на студенти, меѓутоа буквално и одвојување на дел од финансиите и средствата за подигање на иновацискиот дел, нели, на науката и истражувањето. Ако бидеме, ако се одвои поголем дел, нормално ќе бидеме поконкурентни на пазарот. Настанот на Универзитетот Гоце Делчев Штип денеска беше да се види потесната соработка на Европската Унија од една страна, земјите од Западен Балкан, универзитетите од друга страна, и промоција на високото образование.